По пожарот кој синоќа ја зафати депонијата Вардариште, чад и одвратна миризба се расшири низ скопските населби Ново Лисиче, Маджарино и делови од населбите Аеродроми и Лисиче. Пријава за пожарот кај Вардариште добиле и во Центарот за управување со кризи, од каде вела дека граѓани од Газибаба, но и другите околни населби постојано се жала дека во време на летни горештини се гушат со токсични гасови и смрдеа на изгорена гума, пластика и отпад што веќе со години гори на оваа дива депонија. Пожарот синоќа изгаснат, а било пријавено и во полиција. Од МВР вела дека не забележале сомнителни лица кои би можеле да го подметнат пожарот, но се работи на расчистување на случајот. Во изминатиот период од наша страна на наведеното место е постапувано повеќе пати во содејство со комунални инспектори од град Скопје и општина Газибаба, но не се забележани сомнителни лица, ниту лица кои подметнуваат пожар. Депонијата Вардариште е хроничен проблем и еколошка бомба не само на општината Газибаба, туку и на цело Скопје. Бидејќи освен што постои опасност за пожари во околината, дополнително го загадува и воздухот во Скопската котлина. Освен дивите депони, дел од скопските градоначалници се жала дека проблем има и со собирањето на сметот од контејнерите. Општина ќе се лаво да поднесе и прекршочна пријава против јавното предпријатие Комунална хигиена, бидејќи сметаа дека на овој начин се загрозува здравјето и безбедноста на граѓаните. Не може повеќе да се толерира ова што го прави градот Скопје и директорот на Комунална хигиена на температура од над 40 степени Целзиусови. Да вие практично во секое мало, во секој кварт, во секоја населба имате мини депони и тоа е недопустливо. И не треба да се дозволи. Да не говорам за оние големи депони кои што не ги третира градот Скопје, а сме сведоци сите постојано. Имаме два типа на проблеми. Еден е во урбаните средини каде што има контејнери, каде што околу контејнерите буквално се претвараат депони, како што споменав, а вториот проблем е во поруралните места, како што се Драчево, како што е Усија, како што е Подстаница, како што се делови од Припор. Од јавното предпријатие Комунална хигиена го демантираат Ѓоргиевски. Вела дека отпадот во Кисела вода се собира и транспортира редовно без застој, а само во јуни се подигнат 1400 тони комунален отпад. Велат и дека очекувале општината да поднесе пријави против оние кои намерно непрописно одлагале отпад. Но што ќе биде преземено во врска со депонијата Вардариште, за сега нема одговор. Во обидот да стапиме во контакт со предпријатието, не упатија на контакт телефонскиот број од кабинетот на директорот, од каде никој не одговори.